Иако станува збор за вакцина која што сѐ уште не поминала последната трета фаза од клиничките испитувања, граѓаните на Кина во редови чекаат да се вакцинираат. Пред болницата била формирана долга редица, јави за BBC репортерот Кина. Стотици луѓе чекаат во ред за вакцина за која што пред медицинската сестра да им ја даде требаше да платат околу 60 американски долари. Во Чешка се регистрирани уште 8713 нови случаи на коронавирус, што е најголем број забележан во викенд во таа земја, која што моментално има највисока стапка на зараза со вирусот во Европа. Заменик премиерот на Чешка најави дека за најмалку две недели владата ќе одлучи дали ќе воведе целосен карантин за спречување на епидемијата. Моментално Чешка се наоѓа во вонредна состојба, каде што се затворени кафичите, рестораните и баровите. Властите на сојузна држава Њу Йорк забранија одржување венчавка на која биле поканети повеќе од 10.000 гости, порачувајќи им на младенците дека и онака ќе го имаат истиот резултат и оти без толку гости, а при тоа ќе минат и поевтино. Канцеларијата на шерифот Роглен ги извести властите за најавената голема свадба предвидена за во понеделникот на Вилијамсбург, каде што живее голема заедница на Евреи. Кажано ни е дека тоа ќе се одржи, малку истражувавме и заклучивме дека тоа е веројатно точно. Била планирана голема венчавка која што би ги прекршила правилата за собери, воведени поради епидемијата на коронавирусот, соопшти гувернерот Ендру. I'm Marcia Kramer, CBS 2 News.